Ке има санкции за училиштата кои што без дозвола ќе почнат настава со физичко присуство, најави министерката Царовска. По информациите дека некои од училиштата ќе почнат да работат без дозвола од Министерството за образование. Секако дека можности за санкционирани постојат согласно законот, одлуките на владата се јасни, тие мора да се почитуваат затоа што се во интерес на заштита на јавното здравје на населението. Јас разговарав со градоначалникот, тоа е поедин став на директорот и градоначалникот потврдува дека прием на ученици со физичко присуство во таа гимназија нема да се случи, туку дека ќе се почитува одлуката на владата. Еден дел од учениците се надвор од образовниот процес затоа што не сакаат онлайн настава. Затоа Царовска вели дека учениците кои ќе изгубат од часовите ќе надоместат со часови на во летниот период или наредната година. Во моментов нема целосен бойкот во ниту едно училиште. Тоа се поедини ученици кои што јас сум сигурна, следејќи го трендот на пријавување и среќата кај учениците кои што се јавува и покрај онлайн наставата дека ќе се приклучат на наставата. Поминаа само два дена, тоа се два дена со класни часови каде што учениците се прилагодуваат. Царовска не сака да шпекулира дали е можно затворење на основните училишта по зголемувањето на бројот на инфицираните со коронавирус. Да следиме епидемиолошката состојба, да не шпекулираме во моментот кога ќе се носи таа одлука, јавноста ќе биде информирана, а секако ќе биде координирана со сите засегнати страни, и со учениците, и со родителите, и со наставниците, за да донесеме најдобра можна одлука. Поминаа само два дена од учебната година. Учениците од прво до трето одделение седнаа во училишните клупи. Средношколците останаа од дома да учат преку онлайн платформата која често пати знае да нема конекција, а пак еден дел од учениците протестираа за враќање во училиштата.